Јас ова го откривам наназад со години и го пријавувам и општината била должна, доколку не може да обезбеди законски документи, да излезе со својата градежна инспекција и да руши. Доколку не е кадарна, требала да јави на Министерството за транспорт, да бидат одземени ингеренциите и Државниот градежен инспекторат да руши наместо нив. Тука не се случува нити едното, нити локалната самоуправа постапува, нити пак државните институции постапуваат. И не е тоа од годинава, тоа е 3 години наназад. Јас многу јасно го кажав, многу пати. Не сакам да се политизира нешто што е поврзано со организиран криминал. Ова е злостурничко здружување. Женава ви кажува криминал има, еве ви ги документите, еве ги доказите, еве има таму регистарот е фалсификуван, дупли направена. Изгледа Мицко денеска на интервју и вика, види, не е така, Изет Меджити не би направил таква работа. Како не би направил Изет Меджити? Како ти утврди дека Изет Меджити не би направил таква работа? Истрага вршеше ти. Го приведе. И уште кажува една многу јака небулоза, МВР постапува исклучиво по наредба на обвинителството. Ајде, мајката. Стварно. Ама не, кога тебе ти одговара, тогаш ти ги апсиш. Кога не ти одговара, тогаш ама обвинителството треба да постапи. Не е така. Полицијата има обврска да превенира кршење на законот. Ако има пријава, не мора таа да е пријава лична, не мора да е писмена, не мора да е анонимна, може да е и ваква.